Добар ден, почитувани гледачи, со секоја содржина во рамките на утринската програма настојуваме да го задржиме вашето внимание пред малите екрани. Следуваат минутите посветени на здравјето, посебно зборувајќи за машкото здравје, односно здравјето на уринарниот систем кај мажите. Иако уринарните инфекции најчесто се поврзуваат со женската популација, односно тие повеќе страдаат и почесто се жалат на вакви проблеми, истото сепак не ги одминува ниту мажите. Токму за причините, последиците, компликациите и како на ефикасен природен начин да се спречат вакви компликации, разговараме со нутриционистот Сашко Дрвошански. Добар ден, Сашко. Добар ден. И еве за почеток, кои се најчестите причини за компликации или пак појава на инфекции на уринарниот систем кај мажите? Инфекциите на уринарниот систем кај мажите најчесто се предизвикани од страна на бактерии, патогени микроорганизми и најчесто се јавуваат на мочниот меур, меѓутоа може да се јават и на простатата, на семениците или на уринарните канали, бидејќи во такви услови кога еднаш ќе се појави една бактерија, таа лесно се размножува, вире, неретко се случува доколку таа бактерија не третирана да се качи бактеријата, односно инфекцијата дури и до бубрезите и да направи посериозно заболување. Интересно е во однос на најавата што спомнавте, да, кај жените се многу почести овие инфекции, пред се од причината затоа што уретрата или тоа е мочниот канал кој што всушност од мочниот меур овозможува елиминирање на урината надвор од телото, согласно женската анатомија тоа е многу пократок и дава можност многу полесно патогени бактерии всушност преку каналот да дојдат до мочниот меур и да направат цистите, односно воспаление и инфекција. Кај мажите, заради поразличната анатомија, тој канал кој што оди низ пенисот е многу подолг и од тој аспект, како директна причина од надворешно влијание или, да кажеме, може би нехигиенски услови и слично, затоа што тука анатомски, ако гледано, близо е до ректумот, каде што може, каде што постојат, да речеме, патогени микроорганизми, па може во контакт со уретрата, со влезот на мочниот канал да навлезат внатре во телото. Кај мажите од тој аспект таа причина е многу поретка. Меѓутоа, од друга страна, доколку станува збор за незаштитен сексуален однос, лесно може да се пренесе една таква инфекција, односно бактерија да влезе и внатре во уретрата, во мочниот канал и во мочниот меур. И оно што е многу важно и е карактеристично за машката популација, што може би најосновна, најдоминантна причина зошто се јавуваат бактериските инфекции во мочниот меур е заради постоење на воспаление на самата простата. Која што практично заради самата инфекција и воспаление се стега мочниот канал и се доаѓа до задршка на урината во мочниот меур, неможност таа секогаш целосно да се елиминира од телото, а тоа дава можност за развој и размножување на бактериите кои и така можат природно да се најдат во урината, да кажеме, и тоа знае да даде инфекција кај мажите. Да. Не ги одминува овој проблем, како што рековте, нели, за среќа може би е поредок, меѓутоа може да направи сериозни компликации од друга страна. Кои се најчестите и зошто се јавуваат компликации? Така, точно дека почесто се јавуваат ваквите инфекции кај жените. Тие секогаш се непријатни и проследени со непријатни симптоми, меѓутоа, повторно, заради самата анатомија што е различна во однос на мажите и на жените, доколку се јават кај мажите, тие може да бидат многу покомплицирани, затоа што доколку се јави, доколку постои практично воспаление на самата простата, доколку се јави воспаление на мочниот меур, како последица на инфекција, таквиот имунолошки одговор на тоа воспаление, особено доколку тоа не се третира веднаш, па остане и се зголемува. А често знаеме, многу така, често, да ги трпиме симптомите, проблемите, потешкотиите. Особено кај мажите кои што не сакаат ни на себе да си признаат, па поготово не во семејството или дури ни на доктор, дека имаат некој проблем во тој дел, велиме, кога се работи за машкото здраве, се почувствителни. Доколку не се третира, значи, навреме, таквото воспаление може комплетно да предизвика всушност оток, кој што е нормален, дел, нормална реакција при појава на секое воспаление, кој што во целост ќе ја затвори
уретрата. Значи, ќе го стегне мочниот канал и нема да може мажите при уринирањето, тие ја чувствуваат потребата, мочниот меуре пол, меѓутоа не може да излезе урината надвор, што ќе создаде силна болка, притисок и така натаму, секако не смее состојба да се остави без да се изреагира. И за жал, компликацијата во тие состојби кај мажите е да се постави катетер дож уретрата, низ целиот мочен канал, до мочниот меур, кој што ќе овозможи непречено, лесно, свободно елиминирање на урината. Тоа за жал е непријатно, сам како постапка, непријатно, дефинитивно го ограничува квалитетот и можноста во тој период додека се носи, понекогаш тоа може да биде краток период додека да се санира инфекцијата, понекогаш кога стана збор за хронични инфекции, со недели, со месеци, па да не кажам и со години, мажите може да се со катетар, кој што пак самиот катетар, кој што е странно тело, од една страна е неопходен, меѓутоа и самиот може да допринесе за развој на инфекции, за механичко, физичко штетување внатре на епителната обивка, едноставно е многу непријатно и е сериозна компликација, која што не е ретка кај мажите, а која што во суштина може да се избегне. Да. Зошто да се дојде до таква состојба кога може навремен или при појавата на оние првични симптоми? Ја споминавте простатата, проширената простата. Какви симптоми дава? Што е она на што треба да обрнат внимание да... Така, за да само збор за простатата, таа е дел од уринарниот систем, дел и од репродуктивниот систем кај мажите. Повторно велиме машко здравје за кој што треба отворено да зборуваме и за кој што мажите треба да го прифатат и да бидат свесни доколку има промени. А до зголемување на простатата доаѓа практично кај сите мажи со стареењето, тоа е еден до некаде да кажам нормален физиолошки процес заради конверзија и нарушување на функцијата на хормоните заради стареењето, почнува да расте, а анатомски бидејќи е поставена под мочниот меур и го опфаќа уринарниот канал, уретрата, таа доколку се зголеми, врши притисок на мочниот меур од долната страна и го стега уринарниот канал и, всушност, како последици на тоа зголемување се јавуваат и симптомите. А тоа значи, притисокот врз мочниот меур дава потреба многу почесто да се мокри, што особено се манифестира кај мажите во текот на ноќта, кога тие имаат потреба 2-3 или повеќе пати да стануваат само за да се измократ, а стегањето на мочниот меур оневозможува целосно и лесно да се испразни мочниот меур. И мажите може да приметат дека она силина, природен маз, кој што овозможува лесно и целосно празнење на мочниот меур, дека веќе го нема. Мазот е многу помал, се јавуваат прекини на мазот, или на почетокот не може да почне всушност истекувањето на урината, или на крајот се јавуваат прекини, се јавува како капења, тоа е поврзано со одреден притисок, болка, па после 15-20 минути повторно мажите имаат потреба да отидат затоа што не го испразниле мочниот меур. Тоа се оние симптоми кои што укажуваат на зголемена простата, кои што не треба да ги игнорираат, бидејќи колку повеќе се остави тој проблем да се развива, простатата да продолжи да расте, толку всушност и притисокот кој што го прави е поголем, толку симптомите ќе се влошуваат, а велиме дека може да доведе до секако несакани компликации. Очигледни симптоми на кои не треба да се навикнуваат, туку едноставно да си побараат помош. Освен инфекциите и воспаленијата кои што може да се појават, постои ли ризик доколку навреме не се третира, не се забележи, не се преземе ништо од карцином на простата, она најсериозната компликација? Ризикот постои и е многу голем, всушност главна причина за развој на карцином на простатата, што е многу чест кај мажите, практично еден од најчестите видови на карциноми што се јавуваат кај машката популација, се предходно постоење на состојбата на зголемена простата. Самата состојба на зголемување на простатата се јавува како бенигна состојба, бенигна хиперплазија на простатата. Но затоа таа треба да се следи од страна на докторите, да се контролираат сите оние параметри, бидејќи тој неконтролиран раст на било кое ткиво е сигнал дека всушност може таа состојба практично во било кое време да се претвори и во малигна, доколку не се следи, доколку не се третира, доколку не се презема чекори. И за жал, повторно ќе кажам, мажите треба да бидат свесни за оваа состојба, да се држи под контрола, затоа што навистина ризикот од појава на рака е тука и е реален. Така, се повеќе отворено се зборува за машкото здравје, така, бидејќи мажите некако, како рековте, не посветуваат понекогаш доволно внимание на собственото здравје за да направат лекарски преглед, па макар и превентивен како за жените што има препораки нели на гинеколог, така мажите треба да се одат на уролог од одредена возраст. 45-та, веќе како крајна граница 50-та еве година да кажам, веќе мажите треба да почнат редовно да одат на уролог да го следат здравјето. Многу често она што на почетокот го спомнавме, постојат бактериски инфекции или друг вид инфекции кои што остануваат долго време нетретирани, кои што може
може да се јават на тестисите, односно на семениците, на самиот мочен канал, со кој што лесно, со помош на земање на брисеви, се детектира дали постојат тие бактерии, лесно можат и ефикасно да се излекуваат, или доколку постојат оние симптоми кои што ги спомнавме, што укажуваат на зголемена простата, треба навреме да реагираат и да преземат начин за решавање на состојбата. Како на природен ефикасен начин да се постигне тоа, ќе слушнеме веднаш по краткиот джингл. Природно и ефикасно справување со сето она за што зборувавме пред малку, Сашко. Што е простатол комплекс, како помага и за што е намерен? Така. Ако земеме во предвид дека всушност простатата е главен виновник за симптомите и тегобите што ги има машката популација, дури и кога станува збор за бактериски инфекции, земајќи во предвид дека зголемувањето на простатата е причина и ризик за појава на овие инфекции, треба секој маж, еве сега има можност со помош на простатол комплекс, навремено, лесно, природно, безбедно да направи нешто што ќе може да ги елиминира сите оние симптоми несакани. Простатол комплекс е 100% природен додаток на исхраната, станува збор за комбинација на минерали и растителни екстракти кои што се со деценија истражувани од страна на науката, се научно докажани со клинички студии дека тие состојки помагаат да се намалат симптомите кај зголемената простата. Односно, билните екстракти во простатол комплекс спречуваат понатамошен раст на простатата, ја доведуваат под контрола инфламацијата, значи воспалението што се јавува, овозможуваат лесно и целосно елиминирање на урината, значи лесно и целосно празнење на мочниот меор, враќање всушност на оној природен силен мас со кој што целосно ќе се испразни мочниот меор и всушност го редуцираат оној главен симптом, значи ја намалуваат потребата од зачестено мокрење, особено во текот на ноќта. Воедно препаратот содржи природни антиоксиданти од доматот ликопен, од калинката, кои што се грижат клетките на простатата да се одржат здрави, функционални, односно да се спречат оние несакани промени кои што може да доведат до појава на рак, така што навистина едно комплетно, а повторно кажеме природно, многу ефикасно решение за сите оние кои што имаат проблеми со зголемената простата. Така, за кого се и кога да се почне да се користи и кои се придобивките комплекс, и предностите во однос на другите препарати? Така, е наменет за сите оние кои што веќе знаат и имаат диагноза на зголемување на простатата. Сите оние кои што имаат проблеми со уринарниот систем, значи дали станува збор за инфекции, за неможност со лесното да се испразнат, може би заради одредени анатомски или други проблеми. Дури може да се користи понекогаш од страна на женската популација при вакви ситуации, бидејќи овозможува лесно целосно празнење на мочниот меор, делува антиинфламаторно и, како што кажав, и го елиминира ризикот од рак. Веќе над 45-та година, доколку се јавуваат и оние први симптоми, значи не мора мажите да чекаат доколку имаат диагноза. Станува збор за додаток на исхраната 100% природен кој што може и превентивно практично да се користи. Значи сите оние кои што се свесни дека почнуваат да се јавуваат одредени симптоми, многу лесно, ефикасно за краток период со помош на простатол комплекс ке ги елиминираат тегобите и ке осигураат дека простатата, уринарниот и репродуктивниот систем функционираат добро. Што е интересно да кажам, предност во однос на лековите, лековите знаат да имаат несакани ефекти да влијаат на потентноста, да ја намават потентноста, меѓутоа наспроти тоа, простатол комплекс благодарение на билните екстракти дури може и да помогне да се подобри потентност. Така, да. Во однос на досегашните искуства од користењето на простатол комплекс од оние кои што веќе со месеци така, ги во натуротерапија има навистина и илјадници корисници кои што од кога еднаш го земале и се уверија во квалитетот, веќе еве постојано го користат илјадници мажи кои што претходно ете свесни или несвесни, сега кога веќе им се елиминираат сите тегоби, се свесни колку стари добиле. Навистина се презадоволни корисниците, веќе во период од една до две недели ги чувствуваат првите придобивки и ефектите дека препаратот делува. Од друга страна, никој од нив не треба да се секира бидејќи е природен, може да го користи и подолго време. И мене ми е драго што се повеќе се охрабруваат мажите, може би и на помлада возраст, кои што знаат дека ги имаат симптомите, со помош на простатол комплекс, значи не станува збор за лек, за никаква хемија, безбеден целосно да ги елиминираат тегобите кои што им се јавуваат. И
и веројатно и најдобро нели на самиот почеток да се почне да се користи. Уште подобро е. А во однос на клиничките студии не мора да се чека милион симптоми да се појават, така макар и еден да делуваат состојките и на не само што се запира растот, туку се возможува и намалување на простатата. Во било која фаза од состојбата тој ќе помогне. Меѓутоа секогаш е најдобро навреме да се реагира, односно кога првпат ќе почувствуваме симптомите, бидејќи така многу ефикасно може да се стави под контрола целата состојба да не прогресира. Така, го олеснува секојдневието и на мажот, така? На вистина, затоа што да кажеме со симптомите на зголемена простата, како прво мажите се ненаспиени. Со тоа се нервозни, тоа се рефлектира на целокупното здравје. Ако не сте одморени, ако немате добар сон, паѓа имунитетот, цело време сте под стрес, дополнително велиме кога ги мачи проблемите со простатата, врзано е тука и потентноста, па и нивното сексуално здравје е нарушено, уште повеќе тоа ги прави нервозни. Значи последиците се многу големи, има мажи кои што по 4, 5 и повеќе пати мораат да стануваат, велиме компликациите, да го тргнам ракот како голем ризик, меѓутоа да. Компликациите од тоа хронично воспаление да биде причина за поставување на катетар се многу чести и многу реални, што е навистина многу непријатна ситуација, но некогаш неизбежна. Значи затоа убаво кажавте вие да не се чека да се развиваат тие симптоми, секогаш е многу подобро кога имаме природен, а многу ефикасен препарат да се делува на самиот почеток. Да. Каде може да се најде простатол комплекс? Простатол комплекс е достапен и во аптеките низ нашата држава, достапен е во сите продажни центри на Натура терапи ширум земјата, но во моментот тете сите оние кои што не гледаат, кои што можеби се пронајдоа во симптомите и ги охрабривме дека треба да преземат чекор за нивното машко здравје, доколку се јават во центарот за грижа на корисници на 070-230-720, можат по специјална промотивна цена од само 995 денари да добијат едно пакување плюс уште едно гратис на подарок. Значи за 995 денари две пакувања простатол комплекс. Да, благодарам Сашко. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тука го завршуваме овој утрински дел од програмата на Канал 5 Телевизија. Имавме многобројни содржини, она што, впрочем, го правиме за вас секојдневно. Зборувавме во еден дел од утринската програма и за проблемите со тироидната жлезда, во овие последниве 15 на минути за уринарните инфекции, посебно ставајки акцент на машкото здравје, проблемите со простатата, со уринарните инфекции и она што можете како природен начин за ефикасно спречување на сите овие компликации да го користите. Ви благодарам за вниманието со кое не следите, останете и понатаму со програмата на Канал 5 Телевизија. Избегнувајте го топлото и жешко време надвор, барем во оние моменти кога сонцето е најако, а се гледаме повторно со вас утре во стандардниот термин 6 часот и 45 минути. Пријатен и убав ден.